Здраво, деца! Слушнете го денешниот возбудлив расказ. Денес го имаме божиќниот квиз што го ветивме. Се надевам дека ги знам сите одговори. И јас се надевам. Божиќ е роденденска прослава. Роденденот на Господ Исус. Секоја година луѓето го слават неговиот роденден во целиот свет. И јас. Многу сум среќна што се роди Спасителот на светот. Кога Исус се родил пред 2000 години, среде ноќ дошол ангел. „Не плашете се“, им рекол ангелот на пастирите кои ги чувале нивните овци. „Имам добри вести. Радувајте се. Во Давидовиот град ви се роди Спасител. Тој е Месијата, Исус Христос, Господ. Ќе најдете повиено бебе кое лежи во јасли.“ Одеднаш се појавиле многу ангели кои велеле: „Слава на Бог, Спасителот се роди.“ Бог многу ги сака луѓето. И тој многу те сака и тебе. Сега ќе го почнеме божиќниот квиз. Дали сте подготвени? Ќе ви дадам два одговори за секое прашање, но само еден е точен. Запишете го точниот одговор. Почнуваме. Прво прашање. Каде беше роден Исус? Во Витлеем или во Каиро? Второ прашање. Како се викала мајка му на Исус? Сара или Марија? Трето прашање. Што работел Јосиф? Електричар или столар? Четврто прашање. На кого им кажале ангелите дека се родил Спасителот на светот? На пастирите или на Ирод? Можеш да ни ги испратиш одговорите по имејл или, ако ми пишете, не заборавајте да ја напишете вашата повратна адреса, како и вашата возраст, и ќе добиете одговор. Забавно, ќе го направам тоа веднаш. Мој совет до тебе. Ако имаш Библија, читај во Лука, глава 2, каде што ќе ја најдеш случката за раѓањето на Исус, и таму ќе ги најдеш точните одговори. До следното слушање. Ако сакаш да не контактираш или ако имаш прашање, пиши ни на radio7kids@gmail.com. Чао!